Продолжуваме со нашата емисија Слободен печат. Денеска во економските вести со мене е госпоѓа Македонка Димитрова, универзитетски професор и годинешен добитник на титулата Жена Лавица. Добро дојдовте, Македонка. Добро најдов, благодарам на поканата. Сдруженијето за жени менаџери Елит четврта година веќе организира ваков избор. Годинава вие ја добивте титулата Жена Лавица. Што значи таа титула и зашто баш мислите дека вие ја добивте годинава? Оваа титула, како што рековте, се доделува по четврти пат и оваа година за прв пат беа номинирани не само жени кои членуваат во Сдруженијето на жени менаџери Елит, туку и од општеството. Жени што во изминатата година излегле од својот комфор и направиле многу не само во од она работна позиција во која тие работат, туку и многу повеќе во однос на филантропија, поттикнување на економскиот развој, унапредување на позицијата на жената како во Македонија, така и во пошироки рамки во регионот. Така што можам да кажам дека 11 жени беа номинирани од банкарскиот сектор, од образованието, невладиниот сектор, исто така производни индустрии, меѓутоа среќна сум што мене ми припадна. И се надевам дека оние кои гласале за мене, бидејќи беше на систем на тајно гласање по номинација, сметале дека она што го направив било видливо и навистина придонело за оние цели за кои стои тоа признание Жена Лавица. Која е македонска? Со што вие се занимавате? Кои предизвици за да ја добиете титулата Жена Лавица годинава се сретнавте? Значи, јас раководам еден институт за одржливост Еко Скопје, кој се занимава со поттикнување или поддршка на фирмите во Македонија да постигнат и одржат едно повисоко ниво на одржливост, нешто што е многу актуелно во светски рамки, а каде Македонија и регионот каска. Исто така споменавте дека сум универзитетски професор, предавам на Универзитетот Американ Колеж Скопје, предмети со кои преку младите исто така оваа мисија на одржливост ја спроведувам. Исто така сум обучувач во рамки на многу програми, меѓу кои програма за поддршка на предприемништво, Junior Achievement Македонија, каде што она што го работам допира до многу млади луѓе. Значи во изминатава година сигурно 500 млади луѓе од сите краишта на Македонија биле во допир со програмите за поттикнување на предприемачки намери и основање на своја компанија, своја фирма. Но она што можеби најмногу допринесе оваа година е иницијативата која заедно со Ленка Угриновска, која е председател на Сдруженијето на жени менаџери Елит, успеавме да истуркаме, беше многу голема задача, значи успеавме во Македонија, односно во регионот, да го донесеме женскиот светски економски форум. Тоа е една франшиза која е започната во Индија од страна на доктор Харбен Арора Раи, која покрај женскиот економски форум исто така раководи со едно големо глобално здружение, Global 100, што се вика, каде членуваат преку 4 милиони жени во светот. Јас во улога на председавач на злокуќани, значи во Македонија, делуваме преку крилото, значи она Global 100 значи 100 крила, во кои делуваат жените и со поддршка на мажите во светот. Тука во Македонија делувам преку крилото за комуникација, застапување и медијација, кој се јави како главен организатор на овогодинешната конференција, која успеа да собере
преку 500 посетители, од кои 50 од повеќе од 9 земји во светот, значи имаше представници на организации, на универзитети, фирми од сите земји од регионот, од Турција, од Египет, од Индија, од Португалија, од Словенија еве подалеку, така што успеавме да дискутираме за некои теми што де факто значат подобрување на позицијата на жената во сите пори на делување на општеството. Тука не зборувам само за сферата на економијата, бидејќи економијата пак не може сама да опстои, мора целото општество да работи кон остварување на некои цели, за да може и преку економските активности истите да се постигнат. Значи, унапредување на позицијата на жената и наоѓање на вистинската улога на жената во одржливиот развој. Понатаму на теми како што се поттикнување и унапредување на жената на работното место. Значи имаше еден одличен панел каде што видни директорки жени зборуваа за тоа како може и како всушност мажите во рамки на една организација може да значат импетус за подобрување на позицијата на жената. Така што еден убав сплет на теми, многу интересни посетители. Јас често одам на конференции, меѓутоа не дека ние сме организирале ова форум, се извинувам, не дека ние сме го организирале, меѓутоа видов лица што не ги гледам постојано. Значи некако успеавме да привлечеме од различни сфери, од различни места. И самото тоа што во оваа организација каде што членуваме, значи Global 100, ние никому не плативме за да дојде во Македонија. Значи сите 50 на луѓе што дојдоа во Македонија сами си го платија своето учество, сами си ја платија својата котизација и дури многу од нив учествуваа како панелисти или како модератори на самите 6 панели имаше. Но да споменам, значи, председателката на Република Македонија го отвори овој настан, госпоѓата Силјановска Давкова. Вториот ден пак имавме две гувернерки, нашата гувернерка и гувернерката на Црнагора. Така што зборувавме за тоа колку вмрежувањето на жените и само споделување на тоа како нешто надминале може да биде прв чекор во остварување на една погладка улога, нели, на жените во општеството. Но и покрај се, веројатно и на самиот форум сте можеби дискутирали или вака кога дискутирате, нели, во секојдневието, платите нели се помали. Сите статистики покажуваат на жените за иста позиција во однос на мажите. И воопшто зошто еве се уште сега на прагот на 2025 година имали потреба, значи се уште да зборуваме за женско и машко предприемништво, за женски и машки права. Значи за женско и машко предприемништво не сум баш некој поборник дека тука има некакви разлики. Предприемачките намери се формираат на база на тоа што на какво образование вие сте биле или една единка била изложена. Какви се искуствата, доколку имало семеен бизнис, искуството од родителите и самото обкружување. Значи во светски рамки и тука еве веќе 10-та година сум учесник во едно големо глобално истражување на студентски предприемачки намери. Го водат колеги од централата од Швајцарија, од Сент Гален. На секој 2 години се реализира и Македонија е дел од тие 60 на земји во кои се спроведува во континуитет изминатата декада, нема разлики. Кога станува збор за позицијата на жените и мажите во организации, за иста позиција, се уште постои таква сегрегација, мажите на иста позиција добиваат повисока плата, жените пониска плата. Сега тоа пак треба со некоја статистика да биде поддржано, но мислам дека ако досега имаше таква пракса,
Z генерација, алфа генерација, која туку што доаѓа на пазарот на труд, тие нема да бидат толку флексибилни и тие ќе се борат за своите права додека не ги добијат, ако не ќе ја напуштат организацијата, и мислам дека организациите тоа треба да го препознаат и да си го сменат начинот на кој што функционираат. Од друга страна пак, ова што туку што го споменав, значи не е само кај нас. Ситуацијата е иста во Европска унија, значи во светски рамки. И Европска унија како го решава со една непопуларна мерка, значи квота. Да мора да има одредено присуство, нели, на жени менаџери во организацијата. Сега колку и да е непопуларна мерката, откако вие ќе направите инфраструктура во организацијата, тогаш тоа, нели, по автоматизам во годините што следат ќе продолжи. И нормално, значи не треба да се гледа дали е маж или жена. Се знае дека сите ние имаме своји квалитети, знаење, искуство и така натаму. Ако валоризацијата на трудот е на иста основа, тогаш не би требало да зборуваме за различности. Меѓутоа, оно што сакам да го споменам и за кое што се борам и можеби тамо ја гледам мојата мотивација и мојата цел во она што го работам на индивидуално ниво секојдневно, е дека можеби во организациите кај што формално може да се настапи, ќе се направат промени. Меѓутоа, руралните средини, во средините кои се помали, значи се уште и посебно пак во традиционални општества, ние сепак сме традиционално општество, и ние и регионот, се уште важи тоа правило и кај повеќето семејства дека нешто треба да наследи машкото, нели, дете, каде што поголем дел од имотот на машкото дете му се доделува. Значи се уште постои тоа, значи во самото семејство. Ајде да тргнеме од себе, ајде да ги поттикнеме жените на секаде, мајките, руралната жена, да финансиски ги описмениме, да можат тие сами да раководат со финансии, да можат тие сами да заработуваат. Во тој момент кога ќе постигнеме финансиска независност кај жените, без разлика во кој сектор, во која област на општеството, дури тогаш ќе можеме да зборуваме за општество што ќе се развива на рамноправна основа. И мора ова да го постигнеме, затоа што младите нема да ни простат, ако не обезбедиме фер средина за развој, за раст, за учење, за напредување во професијата, за доживотно учење, тие ќе си заменат на друго место, каде што тие, нели, опции ќе им бидат системски гарантирани. Нели, сите зборуваат за тоа, системот тамо е поразличен. Ајде нашиот систем да го направиме привлечен и да ги задржиме нашите млади во Македонија. Госпоѓа Димитрова, ви благодарам на овој кус разговор што бевте денеска со нас и ви посакуваме понатамошни успеси. Благодарам и на Слободен печат. Ние продолжуваме со нашата програма.